вниманието. Обвинители и полицајци вечерва влегоа во кругот на поранешната фабрика Охис, каде е регистрирана фирмата чиј сопственик викендов беше приведен во Србија поради заплена на 5 тони марихуана. Ивана Соколовиќ Најдова е таму, ја вклучуваме во живо. Ивана, истражните органи повеќе денови ја спроведуваат оваа акција без многу детали во јавноста. Што знаеме до овој момент? Деспина, речиси 4 часа трае полициската акција за спузбивање на нелегална трговија со марихуана овде во кругот на поранешната фабрика Охис. Попладнево, нешто по 17 часот, десетиња комбиња, камиони, полициски возила и возила на царината влегоа во кругот на Охис, каде што се наоѓа и седиштето на фирмата Алфа Фарм, чиј што сопственик беше и приведен во соседна Србија во онаа акција на тамошните органи за заплена на 5 тона марихуана, кое што беше поврзано според тамошните медиуми со Македонија. Детали до овој момент воопшто не се соопштуваат, од она само што го знаеме дека целиот објект на поранешната фабрика е под силна полициска опсада, нема, не е дозволен никаков пристап до таму и полицијата единствено само ја потврдува акцијата, велејќи дека по завршувањето на целиот претрес ќе ги соопштат деталите, без да прецизираат кога би се случило тоа. Она што е досега јасно е дека според информации од истрагата кои што ги добивме, оваа акција се спроведува и е поврзана, како што кажав, со оние 5 тона на марихуана кои што беа запленети во соседна Србија. Но не е ова единственото место каде што се вршат претреси. Изминатите неколку дена се правени претреси, освен во Скопје и во Струмица. А она што го е досега познато е дека интерна истрага води и царината, која што проверува документација со цел да се утврди дали во последниот период имало евентуални пропусти на лица од управата. Исто така и Обвинителството за гонење организиран криминал го води случајот и претходно известија дека се во интензивна комуникација со српските истражни органи. Попладнево и премиерот Мицкоски во гостување на телевизиско претставување практично потврди дека јавноста ќе биде згрозена од она што ќе го слушне, а дека целата оваа акција на полицијата е во корелација, како што кажав, со оној случај заплената на 5 тони на марихуана и вели дека станува збор за голема количина на марихуана која што е предмет на оваа полициска акција, споменувајќи десетици тони марихуана кои што според неговите кажувања се претресуваат и се бараат овде во поранешната фабрика Охис. Ова се последните единствени информации кои што до овој момент ги имаме. Штом добиеме некаква потврда од полицијата, дали акцијата е завршена, што е најдено, ќе известиме во следните вести. Ивана, јас ти благодарам за овие информации во вестите. Сега остануваме да ја проследиме денешната акција, многу повеќе во следното информативно издание.